Ви испреќаме еден голем и многу топол поздрав од комплексот Етно село Тимчевски, затоа што е повеќе од 40 степени, но ние уживаме во оваа природа и во овој прекрасен амбиент. Драги мои, ви благодарам на сите што ни испраќате толку убави фотографии од преубавите рецепти на вкусот на традицијата и ве очекува многу скоро извлекување кој е добитник на наградата што Етно село Тимчевски ја доделува, а тоа е еден ваучер ноќевање за двајца, кој ќе испрати најбава фотографија, најавтентична, едноставно од рецепт кој што е подзаборавен, убаво декориран и така натаму. Ние продолжуваме и понатаму со рецептите на денот, а за денешната емисија имаме еден многу интересен и убав предлог. Значи, сега е време на тиквичките, ефтини живо џабе по пазарите. Ги имате и во дворот, кој има посадено, на пазар, во локалните гранапчиња, маркетчиња и така натаму. Знаеме дека не е здраво, не е добро да ги пржиме, па мрсни, па ти реков ми рече ке имаме проблем, а затоа ние сакаме да ви понудиме рецепти кои што навистина се супер и се печат овие тиквички, многу лесно се прават. Едноставно насечкате, ставите целото зајре и готово. Во една од предходните емисии направивме тиквички со пармезанче, со такви салтанати, а сега ќе направиме на поинаков начин. Ќе видите на поинаков начин и ќе ги сечкаме и се навистина прсти да излижите. Ни треба две тиквички, нормална средна големина. Ќе ни треба 1,5 децилитар павлака, која што е за готвење, а понатаму ќе ни треба две чешниња лук, две супени лажици лебни трошки или презла, како викаме, една супена лажица лук во прав, а сол по потреба. Ете, тоа е се што ни треба. Еден плехот шпорет со хартија за печење и ќе тераме работа. А можеме да ставиме и многу малку масленце, да ги малку намастиме и ќе бидат уште поубави така. Ајде сега да почнеме за да ви кажам како ќе ги пресечам тиквичките. Така ќе го отсечам само почетниот и крајниот дел. Знаете дека тиквичката содржи големо количество на вода и кога се приготвуваат, посебно сол кога ќе се стави, е тогаш они се разлигавуваат и мора внимателно со нив. Значи, сега ќе ја пресечам тиквичката на прво на половина. Значи, треба да извадам триаголници од неа. Е, се не можем идеално заради тоа што знаете дека некои се криви и така натаму, како викаат криви тикви. Еве вака, значи на пола и уште на пола. Значи, треба да бидат подебели парчињата. Подебели. И сега ќе ги пресечам, еве вака. Од прилика гледате какви триаголници ќе вадам. Еве ги. Еве, токму вакви треба да бидат. Ќе ги ставам тука во садот, во кој што се ќе измешам. Така. Значи, со се лушпа, не треба да се одстрани лушпата. Ајде така. Уф, колку е топло. Ама да ви кажам, затоа што знам дека сте пред малите екрани и ја чекате нашата емисија, воопшто не е тешко ништо да се работи, кога знам дека вие сте тука со нас. Значи, да ви кажам, на ова жешко време, човек не може ни фризура да направи, ни ништо, значи се паѓа во вода. И си реков дека па и дома кога готвиме не правиме фризура специјално за да си изготвиме за нашите најблиски, да си направиме некој вкусен специјалитет, вака грицки, нешто месенко. Се си е кај нас во нашата емисија, природно, нормално, како да сме си заедно, еве тука, си готвиме, си правиме муабет и си уживаме.
Овие богами големи тиквички може би нема ни да ми треба две. Оти на вистина ова многу голема тиквичка. Може би една и пол ке биде доволна. За оваа количина, за две супени лажици презла, за лук, павлака, мислам дека е доволно. Ете така. Ево уште ова да го пресечам. Ако ви се многу, многу големи тиквичките, значи една или така или една и пол. За овој мастрав доста ќе бидат. Кај ги одбрав овие најголеми? Така. Е сега, вака насечкани тиквичките. Што правам прво? Прво ги насолувам. И убаво ќе ги промешам. Барат повеќе сол, да не се грижите слободно. Нека има сол. Сега ќе ставам лукче натре. Ето така. И уште едно чешне да ставам, доволно ќе биде. Ама многу убаво прилега баш лукчето на овој рецепт за тиквички печени. Така. Е сега ќе ставам презлата. А и ова лукче вака што ми е. Ќе ставам презлата. Овде ќе имам точно две супени лажици. Ќе ставам лук во прав. А и да немате, не е проблем. Меѓутоа, многу е повкусно ако ставите лук во прав. Така. Сега исто вака ќе измешам. Сегде убаво, убаво да навлезе. Презла, уште убаво замириса. И сега на крај ќе ја ставам павлаката. Има малку вода. Е така. Да нема вода затоа што самата тиквичка ќе пушти вода. Но затоа ставаме и презла, а сега ќе ставам малку масло. Масло ќе ставите околу половина филџанче, значи 5 до 6 супени лажици масло. Можете да ставите и маслиново масло. Еве, таман е толку. И сега почнувам се убаво да мешам со рацете. И како да ги триете тиквичките. Знаете какво убаво мезе ова за совинце, за соракичка, па за пивце. Охо! И многу се издашни, многу излегува. Дури може цел плех ќе ви се наполни. И да ви кажам, нема да ви биде доволно, туку ќе морате уште да правите. Верувајте ми во тоа. А ревната треба да ви биде пуштена на почетокот на 220 и кога ќе почне да се вцрвува на 200 ќе намалите. Ете така, веќе има секаде. Доволно и презла, и павлака, и се еви на долните малку да ги извадиме горе. Е така, е сега ќе ги наредите во тепсијата, но ќе внимавате едни до други ќе ги редите. Е така, ајде да почнеме со редење. Едно до друго, ако се едно преку друго, меѓутоа да не се изнафрлани. Како мириса? Целете мириса од тамо? А? Осекаш?
Еви, целе, вика, колко убаво мириса, неверојатно. Теко ке се испече, можете да замислите како ова ке мириса. Лукче, каде фати, фати. Така, важно, секе оди во депсијата и ке си прима тиквичките баш таков мирис, какво што е потребен. Ете, така уште последниот ред, другите ќе ги ставамо дозгора, што нема да ги собере. Добра мерка сум одредила да биде само тиквичка и пол, затоа што на вистина беа големи. И еве, што значи окото? Нема подобра мерка од окото. Ете, така и сега ова што ќе остане во тепсијата од зајрето, ќе го ставам тука вака, од озгора. Оти ова се ке се стопи, па ако ќе стане крцкаво, леле, убавина. Ете, така. Еве, драги мој, нашите тиквички се подготвени, редната ни е загрејана, со вас се гледаме откако ќе ги испечам. Ох, сега ќе се уживам со малку чашка бело винце домашно од етно село и овие преубави тиквички. Доволно ми е само едно пинџуче кое што ќе ми служи баш така како комбинација со нив. Леле, лела. Рпкави. Ај леле колку се вкусни. Значи, толку се убави. Па како се погодени. Малко може би се посоленки, ама се прекрасни. Па со ова клчано како оди. Прекрасно. Направете ги и вие и уживајте. Лапни голтњо. Дури ветера да јадете што повеќе и повеќе. Драги мој, велат дека искрениот човек нема што да изгуби во животот, а може многу. Но најважното е што никогаш нема да се го изгуби својот образ. До видување, се гледаме во следната емисија Вкусот на традицијата. Испраќајте ни понатаму рецепти на страната на Facebook. Вкусот на традицијата, а ние ќе ве наградуваме. До видување.